Да му го вратиме достоинството на народот. Оваа земја плаче за промени на предстојните изборни процеси. Ќе покажеме дека тие промени конечно ќе се случат. Ова синоќа на Којничани им го порача Радмила Шекеринска, која со председателот на СДСМ Зоран Заев остварија средби со граѓани во Велес. Сметаат дека имаат одличен кандидат за председател кој нема да биде партиски послушник, туку ќе работи за доброто на народот. Во кампањава имаме многу лесна задача. Имаме одличен кандидат кој може самиот да зборува за себе. Имаме одличен кандидат кој го знаеме од изминативе 10 години, кој никогаш не трчал по функции, кој никогаш не барал привилегија, бил тука за да служи на Македонија и на македонските граѓани. Тогаш, кога сите во Македонија губеа разум, тој беше гласот кој велеше може да ја спасиме државата. Доста беше иселување на младите од земјава, порача председателот на партијата Заев. Голем е бројот на македонски мајки кои своите деца ги гледаат само преку интернет. Време е да се врати средната класа во Македонија и конечно народот да може да има достоинствен живот, а не да води борба од први до први, вели Заев. Не случајно одлучивме Пендаровски да биде сам со својот тим во една кампања промотивна, каде што граѓаните треба да ја доловат душата што ја носи, капацитетот кој што го изградил како личност сиве овие години, за да знаат дека нему тутор нему треба, како Груевски што е тутор на Ѓорги Иванов. Тоа е подготвен, независен, сам своја личност изградена да биде председател на ова наша мала Македонија, која што заслужува да има вистински председател. Мини митинг првите луѓе на СДСМ одржа и во близина на касарната. Меѓу нив беше и претеничката Ленче Николовска, како и носителот на листа во тројка за предстојните парламентарни избори Маријанчо Николов. Од СДСМ велат дека Николов докажал дека знае да се бори за својот народ и затоа токму нему му ја препуштиле носечката позиција во третата изборна единица, каде сметаат дека и се случува најголемата сиромаштија во земјава.